Четворица велосипедисти, почитувачи на името и делото на Тоше Проески, вчера пристигнаа во Крушево по повеќе од 1000 километри извозени на велосипед во чест на Тоше Проески. Се работи за велосипедистите Драги Јованов, Тони Стефанов, Маријан Хаџимустафов и Ѓорги Белески, кој истовремено ја обезбедуваше и логистиката со автомобил. Седум дена траеше патот од Нова Градишка до Кавадарци, а потоа вчера и до Крушево. Во Крушево тие го посетија музејот на Тоше Проески, положија цвеќе на гробот на нашата музичка легенда, а беа примени и од градоначалникот на општина Крушево Томе Христовски. Во текот на попладневните часови, нашите велосипедисти од тиквишките чакџии имаа средба и со родителите на Тоше Проески. Во срдечната средба што ја имаа во музејот ги поздрави градоначалникот Томе Христовски, кој рече дека како градоначалник на општина Крушево ми беше чест и огромно задоволство да ги пречекам овие наши промотори и амбасадори на Крушево, после поминати толку километри и во разни временски услови пред спомен куќата на Тоше Проески. Преку организација на ваквите и други настани, особено културните, музичките и спортските настани, ќе продолжиме и понатаму како општина и со тоа да го негуваме ликот и делото на нашиот Тоше. Инаку, сите велосипедисти се членови на Здружението Тиквишките чакџии од Кавадарци. Со автомобилот, како што рековме, најпрвин стигнале до Нова Градишка, а потоа ја поминале целата маршрута со велосипед и еден автомобил кој ги следеше како техничка поддршка заради безбедност. Се работи за пат долг седум дена. Да потсетиме дека насекаде беа дочекувани со задоволство од фановите на Тоше, а ноќеваа главно во шатори. Поминаа 1100 километри за седум-осум дена. Од Нова Градишка до Крушево тие од Хрватска, да потсетиме, тргнаа на 19 септември, а дури вчера пристигнаа во Крушево. Пред стартот на оваа акција, нашите кавадаречки точакџии положија цвеќе пред споменикот на Тоше на местото каде што загина во Нова Градишка. Што да се каже во овој наплив на емоции, тага, голем човек, големи дела остави позади себе. Ми беше мене и на овие мои пријатели голема чест да на овој начин придонесеме неговото име уште долго, долго и неговата звезда уште долго, долго да сијаат на небото. Благодариме за сѐ што направи за нас. Вечно ќе те носиме во нашите срца.